Па, Георги, според мене родителството е најтешката и најодговорната професија во животот. Децата, врз децата влијат во голема мера нашите одлуки, совети и нашето воспитување. Понекогаш тие може да не направат горди до бескраја, понекогаш да не донесат големи разочарувања. И не за џабе се рекло дека децата се одгледало на родителите. Во овие вести разговарам со еден успешен татко на еден уште поуспешен син. Со мене во овие вести е таткото на најдобриот македонски кошаркар Перо Антик, господин Зоран Антик. Добро вечер. Добро вечер за вас и вашите гледачи и пред се нека е среќен и долговечен овој празник. Господин Антик, знаеме Перо, патот на Перо до звездите, меѓутоа која беше неговата најголема поддршка во животот? Сушност, чија беше одлуката тој да ја почне дружбата со баскетот? Мислам, директно влијание од мене за да се бава со кошарка немаше. Предпоставам дека влијанието беше сите тие пехари, медали, дипломи што ги гледа и самите решија негде почетокот на 90-тите години да почне да се бава со кошарка во школото на работнички. Со другиот ваш син, постариот? Да, со постариот Александар. Добро, и кој го примети Перо дека ќе биде добар кошаркар? Право да ви кажам, повеќе акцент даваа на Александар, кој беше во тоа време као подобар талент, не толку на Перо, меѓутоа со игрите во кадетската и во јуниорската репрезентација во крајот на 90-тите години, он се наметна и тогаш почна да рачунаат на Перо како играч. Имало ли во текот на годините во неговата кариера кризи? Да доаѓа моменти кога ќе рече не можам повеќе, не можам ваква жртва да дадам од себе? И дали во тие моменти вие го советувавте да проложи понатаму? Знаете што? Како и секој млад човек кој ќе најде на прва препрека, сака да се повлече. Кога почна да тренираат, ја им кажав дека тоа треба да го гледаат како едно скалило од 1000 скали и сега ако се сопнат на првата скала, значи дека треба да се откажат. Него треба да продолжат понатаму упорно, ако сакаат тоа го прават, ако не сакаат, треба да се откажат. Кога почна да се нижат успесите и кога Перо прв пат излезе надвор од Македонија? 2000 година, јас ги пративме, со сопругата ги пративме 20-та во Америка. Значи тука имавте голема улога? Да. Да ретерирам малку, улогата наша, мојата и на сопругата врз децата беше голема. Стално советувавме, учевме, се обидувавме да дадеме насоки. Меѓутоа, предпоставувам дека оној јасна генерација стално постои. Ние сме воспитувани на еден начин, се држиме кон тие принципи, меѓутоа во времето кога они раснат, а ние ги даваме советите, веројатно прават контрадикција кај децата и тие се наоѓаат на една ветрометина што да прифатат. Сепак мислам дека упорност на родителите е главна. И затоа велам 2000 година ги пратиме да ги трнеме малку од овде од сите тие збидувања во Америка на школување, значи за школу и башка за кошарка. И 2001 кога се вратија, беа забележени 20-те и 20-те отидоа, беа повикани во АЕК, од Атина, во Грција, и таму почнаа со интернационалната кариера како младинци. Сега, кога го гледате ли Перо во НБА лигата, обично тоа сте навечер утакмици, ви чука ли силно срцето? Знаете што, сигурно дека за секој родител е преголемо задоволство кога неговото дете ќе успее. И за жал не се работи за навечер, него за утринските сати, бидејќи временската разлика значи дека они играат негде од 1 часот наутро па до 3 часот во тој период. Се нервирате? Уф, како да не се нервираш? Дали после утакмица се слушате со Перо, па вака требаше совети некој од вас? Да ви кажам право, јас не му се јавам после утакмици, пошто јас важам како голем критизер. Него после 24 или повеќе време му се јавувам да се чуе. Да, меѓутоа мене највише ме интересира како родител како се чувствува вон, дали има некаква повреда и слично. Добро, пред малку разговаравме за Перо, нели сите велиме блазисимо на Перо, има милиони во Америка, меѓутоа спортот носи ризици, така да Перо досега имал 3 тешки операции. Да ви кажам нешто,
Истото се несува и на мене кога гледам некој друг за кого не знам ништо. Тоа е како кога посмате Санта од мраз. Незе кога гледаш, гледаш само една осмина од неа, а седум осмини се под вода. Така е конкретно и на вашето прашање за перо. Многумина гледаат убавите работи, меѓутоа, ај оставете ги операциите, повредите и слично. Он е платеник, он е нечија собственост, мора да извршува туѓи задачи, тргнате од дома, од фамилијата, од државата. Така да, сите тие работи друг не ги гледа. Јас како родител и сопругата живееме со тоа, патиме со тоа, меѓутоа не радува неговиот успех. Јас му се посакувам уште поголеми успеси и ви благодарам што бевте гостин во вистите. Благодарам ја на вас и посакувам и другите родители да го имаат исто чувство. Благодарам.